Каменичани мрднаа со прст во рамки на акцијата за почиста и поубава македонска Каменица. Акцијата обедини стотина граѓани и претставници од локалните институции, кои заеднички ја обновија поставената урбана опрема на плоштадот и поставија канти за ѓубре на кејот на Каменичка река. Во акцијата се вклучи и Каменичкото здружение на пензионери, преку подготвување и промовирање на Бабина баница. Во целост можеме да потврдиме дека акцијата за почиста и поубава македонска Каменица беше прекрасна акција во која преку дружба и забава постигнавме повисоки цели кои се за општо добро на сите граѓани, а во исто време успеавме да ја пренесеме и споиме традицијата со модерното и да мотивираме и мобилизираме граѓани од различна етничка и возрасна структура. На овој начин, жителите на македонска Каменица уште еднаш ја истакнаа важноста од правилното детектирање на приоритетите, но и обединувањето околу нивно реализирање. Но освен да се направи, важно е и да се сочува. Ние, како НВО КАМ Делчево, очекуваме да продолжи ентузијазмот на граѓаните за промена на нештата, но исто така очекуваме совесно и грижливо да се одржуваат општите добра. Акцијата има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфичните активности во рамки на заедницата.